Утрово во градинката во Шуто Ризер е извршен вонреден инспекцијски надзор по случајот со 11 месечното бебе, кое според тврдењата на родителите било повредено за време на престојот во градинка. Инспекторите ја задолжиле директорката на градинката да почне постапка за утврдување на фактичката состојба или евентуална вина кај вработените. Во врска со случајот со детето од градинката 8 април во Шуто Ризари, е извршен вонреден инспекцијски надзор. Земени се изјавиот вработените и согласно Законот за заштита на деца, инспекторите ќе издадат решение за постапување и утврдување на фактичката состојба или евентуална вина на вработените за згрижување на детето. Случајот во саботата го обелодени таткото на бебето Имер Салиу, а ден предходно бил пријавен и во МВР. Салиу побара одговорност институциите да утврдат како неговата 11 месечна ќерка се здобила со тешки повреди. Во соопштението на Министерството за внатрешни работи пак беше посочено дека случајот кај нив бил пријавен во доцните часови во петокот, а според пријавеното, мајката го однела детето во градинка околу 8 часот, а го зела во 10 часот предпладне, затоа што девојчето било во период на адаптација. Кога го однела дома, детето постојано плачело пошто било однесено во ургентниот центар, каде е направен прегледот, а снимката покажала дека детето има скршеница на десното рамо.